Vidi, ali posle ova treba ćutek. Treba. Naprimjer, ja mislim da ja Ljube treba da izdere ćuteka u govedu kafana. Da. Onaka da vide vlečem po patos. Ja veti ve naravno da deka od poljedane kapsam. Vidov ja, ali ti pa ne to čeka, nisi u pičku. Ne možem da čekam ja, sad tačno čekam 5 iljuna projede, kampanjata da vidim ko je koji i od 6 počinjem savstenje. Ne, druže, ali neka ti je ovo za devetka, ja si iznenadiv, ja ne verov, ja znam deka mene mi kažu ti, ama ja mislim deka vikam od sreda, od srekem den, ama ti od deneska je pten onaka, razbiraš? Ne, ja rekao po poredelnik, počinjeni nema. I to ja počeo po toj najovaka što je, najubav za apsenje. Najubav, da, eto. Od lepotanot, da? Od lepotanot, će veninja nekako vidi se u Skopje, mamicava. Prati kameri se u sud tamo. Dobro. Ke go nosat na sud, u istoj predvodenica. Možda imaš kamera, treba ima, da spetaš za kvadrat, da? I slušaj, gledam, nemoj, ki smo puštati original kao što ti ga snimate, nemoj što zamatujete ovo ono. Не бе забе го пуштил 500 со пиштоло ти со тоа јас ги видов на камерата. Да. Видов на снимката е. Е јас само канал 5 не видов има состанок од другата сала. Не. Така нека се оди. Така ќе се оди, така. Така бе друже, така што ти е тебе бе за љубе бе, не љубе него пуштаме ја. Ве да му ебам ја не. Кој само знаеш што уште кеф да ми направиш тој љупче да го апсиш и тука веќе ќе готово крај си мене. Ба ми се да му ебам. Многу се Абе лежеше тука 40 минути бе, сите го гледаа бе. Ле. Па го свртеа со главата према ВЦ, со лисиците, народ гледа. Ле. Му ебав мајка да што да ти решов сега. Река ја не гомна сега. Сега со Велија заедно да ке се дружат. Со Велија ке слават победа свега. Да. 8 години ќе му биде ова, да знаеш. Ало, само да прашам, пошто екте нема време, бараат и вестниција фотки. Дајам да. Имало на снимки, бе. Не ќе дајаме, него на снимки. Имало некој малку гајичко што ми кажу. Јас сега се качувам према канцеларија. По насилни. Односно... Па нека ова бере по ненасилни се. Така, и ја мислам тоа легнување на асфалт може, ама пуки или некој друг му бутале пиштол уст. Тие нека не ги даваат. А легнување на асфалт може, така? Да.